Център за обна социалността е собствен дел на универзитетот во неговата структура и тој е замислен како дел кој треба да се занимава со, во поглед на промоцијата на универзитетот и она што значи универзитетски живот, она што значи студентско ангажирање и она што значи, да кажеме, сето во поглед на по-квалитетно живење и информирање на студентите. Ние, овој Центр за обна социалността во кој се наоѓа универзитетското радио, чиј роден е денеска, го подржуваме без, да кажеме, никаква задршка во поглед на тоа дали треба да го подржуваме или не треба да го подржуваме. Меѓутоа, јас ќе би сакал и да најавам дека тука доправо се развиваат нови содржини во поглед на, на тоа што значи медиум, во тоа што значи медиум и во тоа што значи презентација, да кажеме, на, на тој простор и во насока на тоа да произлезе од него во иднина нешто по-квалитетно него што е она што значи класично универзитетско радио. Ние нема да бидеме тие кои ќе кочиме развојот нова новај дел од Центр за обна социалност да превасне во значен информативен медиум во, во државата и ние тоа ќе го поддржуваме во насока на, на тоа да он се зајакне, дојде до можност да може да да стане медиум респектабилен на, на медиумскиот простор во Република Македонија и нема да бидеме тие кои нема да овозможиме да тој тоа го направи. И затоа реков таа активност, доколку се пројави од страна на нашите медиуми, ќе биде поддржувана. Ако не се пројави од нашите медиуми како идеја, како инициатива, јас ќе ја поддржам како инициатива и ќе промовирам една активност која значи зајакнување на таа медиумска структура не само за нас, него и за многу пошироко во поглед на единствениот медиумски простор во Република Македонија. Како коментирате информацијата дека програмата на Министерството за образование за наредната година еве приоритет се два изградба на два студентски домови меѓу кои го Штип? Јас би ја поздравил таа инициатива доколку постои од страна на Министерството за образование и наука, бидејќи не сум ја слушнал. Меѓутоа, реков, нашите ставови во поглед на тоа дека треба се обезбеди студентски капацитет во Штип се континуирани и јасни. Во делот на размената на студентите ние имаме, знаете, интензивна размена на студентите преку разни програмите и мобилноста на студентите и мислам дека секоја идеја која оди во насока на тоа да се обезбеди подобар студентски живот и услови за студентите е добродојдена и мислам дека не би требало да има некој во сегментот на образованието да тоа не го поддржува. Мислам дека доколку постои идеја за таква идеја од Министерството за образование и наука и култура, ние ќе ја поддржиме максимално.